Штипското село Селце за прв пат ќе слави Митровден во свој сопствен храм. Ктиторите и селаните денес заедно се подготвуваа за славата во недела. Те ние вај дел црквата, тука клупи, унатре храмот, тоа се клозет, тоа сме исчистили. И пак ќе чистиме. Се да биде спремно за у недела, за Митровден. За празникот се подготвува богата трпеза и голема забава. Ќе има ручок, музика ќе има. Покануваме секој кој сака да дојде, повелете. А за заинтересираните, организаторите обезбедија и превоз. Баби у 9:30 почиња, кај поштата, Сењак 4, Сењак 2, Филе, Нова пошта, Автобуска, Ванчо Прки, Трговски, Ново Село. Значи, од 9:30 тргнуваат бабите и тука да стигнат негде 10, 10 и нешто, и тога ќе дојдат и овие свештениците. Инаку, изградбата на храмот посветен на Свети Димитрија започна во јули годинава и е изграден за рекордни три месеци. Работа тече како што треба, треба тоа е Божева куќа да го направиме. Прво му честитам на Ѓоре, што го ова испланирало по неговото. И ето, работиме, брзаме малку и при крај сме више. Неговата изградба била одамнешна желба на Ѓоре Митев, кој потекнува од овде, а над три децении живее во Австралија. Носталгијата е многу лошо нешто, специјално за мене. Некој можда, што ја знам, не толку, ама јас откако сум ојден, еве, кога ќе земете разлика Селце и другите места, да речеме, Австралија или не е важно, и Штип да е, во е нула, меѓутоа меморијата е тука. Значи, до 20 години сум бил тука и тоа не се брише. Тоа е. Освен негова, желбата во Селце да има православен храм е и на сите овдешни жители. И ние имаме доле едно такво, ама примитивно направено, знаеш, како манастирче. И сега, кога се направи Ѓоре, ние сме многу благодарни на него што го ова направи. Наскоро по славата се очекува храмот да биде и осветен.